Македонија и Босна и Херцеговина немаат отворени прашања. Тие се земји кои имаат одлична соработка во сите полиња. Ова е заклучокот од денешната средба на претседателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов со претседавачот на претседателството на Босна и Херцеговина Жељко Комшиќ. Покрај разговорите за состојбите во регионот, евроинтегративниот процес на двете земји, како што посочи претседателот Иванов, на одржаната средба станало збор и за одличната економска соработка која ја имаат земјите. Не радува што во последно време економската соработка и трговската размена меѓу Босна и Херцеговина и Македонија е во континуиран раст и дека забележуваме една интензивна соработка на овој план. Тоа значи дека нашите бизнисмени со бизнисмени од Босна и Херцеговина наоѓаат заеднички јазик и многу полесно комуницираат меѓу себе и тоа придонесува да Босна и Херцеговина биде на листата од 20 земји кои се со најголема трговска размена со Македонија. Жељко Комшиќ ги потврди добрите односи кои ги имаат двете земји, истакнувајќи дека и Македонија и Босна и Херцеговина ја делат желбата за заедничка европска иднина, но и добра регионална соработка. Не само у смислу унапређења економски. Сигурен сум дека мојата посета ќе придонесе не само за развојот на политичките и економските односи, туку таа ќе биде уште едно камче за оној мозаик што сите ние го посакуваме во регионот, а тоа е мирот на регионот. Оно што сви у региону заправо желимо. Околу состојбите на Косово, како и евентуално ново цртање на границите на Балканот, претседателите децидни во својот став. Сите конфликти да се решат по единствен пат, патот на дијалог. Околу границите тие истакнаа дека регионот е веќе влезен во еден незапирлив процес кон Европската Унија со одамна завршени исцртани граници.